Штипската населба Македонка решава клучен комунален проблем, бидејќи по цели 60 години општината одлучи овде да инвестира. Станува збор за инвестиција од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, во вредност од околу 3 милиони денари. Денес се работи овде и на поставување на една нова канализациона линија на еден крак од населбата и со ова во наредниот период комплетно ќе се заокружи една инвестиција во населба Македонка која што ќе ја подобри целосната инфраструктура и подземја и надземја. Изведбата на новата водоводна и канализациона линија е еден од приоритетите на јавното претпријатие ИСАР. Моментално работиме на еден крак од изведбата, инаку целата изведба, целата водоводна линија ќе биде со должина од околу 1300 метри. Решаваме еден долгогодишен проблем кој што го има овдешните жители, со што за два-три месеци ќе добијат чиста и квалитетна вода за пиење од градскиот водовод. Граѓаните од оваа населба не го криеја задоволството дека по толку децении конечно проблемот со чиста вода за пиење се решава. Тоа значи нешто убавина. Нема што да кажам. Од радост плакам. Мислам, добра вода ќе пиеме. Е, па за нас уште поубаво, ете така. По завршувањето на овој зафат, планирано е асфалтирање на улиците во населбата, како и реконструкција на улиците каде е извршено поставувањето на водоводната и канализациона линија.